Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 22 септември 2019 година. Временска прогноза за Македонија во следниве седум дена. Есента веќе дојде во 8 часот и 50 минути. Добре дојде есен, календарски, меѓутоа метеоролошки есента дојде уште на 1 септември. Утре понеделник во попладневните часови ќе има локални врнежи и грмотевици. Поизразено тоа ќе се случува во вторник. Ќе има и повеќе грмотевици и врнежи на повеќе места во државава. Ова можете да го видите и од оваа видео анимација, од овој видео модул. А на десниот долен агол и графички приказ како ќе биде времето до крајот на следната недела. Значи, гледаме во вторник грмотевици и зеленкаста боја, значи таму ќе има и поројни врнежи. Можно е некаде да има и појава на слаб град. И во среда се очекуваат слаби локални врнежи, меѓутоа не толку колку што ќе бидат во вторник. Врнежи можни се и во четврток. Сега ќе видиме дека и во четврток се можни врнежи да има во државава. Не насекаде, меѓутоа ќе ги има понекаде. Еве, гледаме повеќе во северозападниот, североисточниот дел од државата, грмотевици, источниот дел од државата. И нешто во петок се можни слаби локални врнежи и грмотевици. Температурите од понеделник до петок ќе се движат некаде помеѓу 24, 25, 26 до 27 степени. Поизразени температури, односно пораст на температурите, се очекува за викендот, односно од кај петок, сабота и недела, кога ќе има и повеќе топол воздух, што би се рекло потопло, погодно за правење на зимница. Значи, за викендот температурите би се искачиле некаде и до кај 30-тиот степен. Вакво време се очекува, значи, во државава некаде до крајот на следната недела. Значи, врнежи понеделник, повеќе вторник, среда и четврток нешто послабо, ќе има и во петок врнежи, а за викендот се очекува суво време, значи да нема врнежи и многу, многу потопло за разлика од претходните денови. Максималните да достигнат некаде и до кај 30-тиот степен. Толку од Метео Велес за времето во следните седум дена во државава. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.